Бизнисмени од Словачка, Австрија и Русија се заинтересирани за изградба на ски центарот на Јабланица. Тие беа во посета на општина Вивчени и ги разгледуваа условите кај местноста Јанков Камен. Планирано е да се гради викенд населба, хотели, 45 км скијачки патеки и 3,5 км ски лифт. 7000 скијачи ке може да скијаат одеднаш. Дојде овде од Словачка. Дојде и амбасадорот од Словачка, дојде и генералниот директор на Татра Лифт од Словачка, тие се најмногу заинтересирани и сега имаме помало застој прекинен во разговориве затоа што имаме политичка криза. Штом тоа се реши, тие се спремни веднаш да дојдат. Инвеститори од Словенија пак ги разгледуваат можностите да градат велосипедски патеки во живописната планина. Словенците тие се заинтересирани за велосипедски патеки и тоа го бараат, значи да има велосипедски патеки за скијачките центри не се заинтересирани затоа што ги има многу во Словенија. За ски центарот на Јабланица е веќе изготвена физибилити студија и мастер план, а анализите покажаа дека има одлични услови, снег има 7 месеци во годината. Преговорите со инвеститорите се очекува да продолжат во ноември.